Почитуван председател, почитувани присутни, ќе се осврнам на две предложени измени на кривичниот законник. Тоа се новиот член 152а, кој се однесува на злоупотреба на сексуално експлицитни содржини, и предложените измени на членот 418г во делот на експлоатација на деца заради питачење. Иако уредуваат различни појави, овие две измени во пракса отвараат слични прашања. Прашања за квалификацијата на делата, за објектот на заштита и најважно за нивната реална примена. Најнапред сакам јасно да укажам дека воведувањето на членот 152а е оправдан и неопходен чекор. Со овој член конечно се адресира правната празнина која постоеше во пракса во однос на неовластеното споделување на интимни содржини, манипулираните и изменетите материјали, како и заканата по нивно објавување. Позитивно е што законодавецот ги опфатил и квалификуваните облици кога делото е сторено спрема дете и повисоките санкции кога делото е сторено од службено лице. Ова е важен сигнал што државата го испраќа дека овие дела се сериозни и не смеат да се толерираат. Сепак, суштинската забелешка се однесува на начинот на кој ова дело е концептуално поставено, особено во образложението, но и во местото кое што му е дадено во кривичниот законник помеѓу делата против приватноста. Одредбата е формулирана првенствено како повреда на приватноста, при што согласноста е централниот елемент за постоење на делото. И од класичен кривично правен аспект ова е разбирливо, но од аспект на реалната штета, што во пракса ја гледаме, и современите европски стандарди, овој пристап е многу потесен од реалноста. Според искуството на Македонското здружение на млади правници во пракса, овие дела многу ретко се сведуваат само на нарушување на приватноста. Тие представуваат форма на насилство, средство за понижување, контрола, закана, сексуална изнуда и долготрајна психолошка виктимизација. Токму и затоа, новата директива на Европската Унија за борба против насилство врз жените и домашно насилство, како и пристапот на Гревио одат во насока на тоа дека ова дело е форма на родово засновано насилство, а не само повреда на приватноста. Во таа смисла може да се каже дека членот 152 е построг во однос на санкциите наспроти директивата, но концептуално е потесен од европскиот пристап, што создава ризик насилната димензија на овие дела да остане правно секундарна во идната судска пракса. Посебно внимание заслужува и ограничувањето на делото исклучиво на сексуална експлицитна содржина. Во пракса постојат бројни случаи на злоупотреба на интимни материјали кои не содржат експлицитна голотија или сексуален чин, но предизвикуваат сериозна повреда на достоинството, безбедноста и психолошката состојба на лицето. Постои ризик ваквите случаи понатаму да се квалифицираат како полесни повреди на приватноста, иако последиците по жртвите се споредливи. И ова не го истакнувам како повик за една поширока инкриминација, туку како потреба за едно посебно толкување со цел да не се создадат нови правни празнини. Согласноста е експлицитно наведена во текстот, но практиката покажува дека без јасни насоки може да доведе до проблеми во примената. Особено е важно во толкувањето недвосмислено се утврди дека согласноста за создавање на содржината не подразбира и согласност за незино споделување, а кај деца секоја согласност е правно ирелевантна. Ова е клучно со цел да се избегнат одбрамбени стратегии кои во минатото доведуваат до неуспешни постапки. Позитивно е тоа што ставот 2 ги опфаќа и изменетите и манипулираните материјали, со што се адресираат и дипфейк содржините кои се создаваат со помош, односно со злоупотреба на вештачката интелигенција. Но формулацијата дека сторителот ќе употреби таквата содржина бара многу внимателно толкување. За правна сигурност мора да биде јасно дека станува збор за активна злоупотреба, како средство за закана, изнуда или контрола, а не за пасивно поседување, освен во случаи каде што поседувањето само по себе не е дел од кривичното дело, како што е кај детската сексуална експлоатација. Кај дела сторени спрема деца, неопходно е јасно се задржи принципот дека производството и дистрибуцијата на детска порнографија останува примарна квалификација, секогаш кога се исполнети незините услови.
Членот 152 не сме да стане полесна алтернатива, туку дополнителна алатка за ситуации кои не влегуваат во таа рамка, како што се закани и манипулирани содржини. Дополнително би сакала да напоменам дека пред Европскиот суд за човекови права е искомунициран предмет што се однесува токму на неефикасната заштита од невластено ширење на интимни содржини, при што судот експлицитно го поставува прашањето дали во релевантниот период постоела соодветна и ефикасна заштита во домашното кривично законодавство и во неговата примена. Слични предизвици во квалификацијата и примената гледаме и кај предложените измени на членот 418г. Постоечката одредба за трговија со деца веќе ја инкриминира експлоатацијата заради питачење, без разлика дали сторителот е родител, старател или трето лице. Проблемот досега не беше во недостигот на инкриминација, туку благата квалификација и недоследната примена во пракса, каде ваквите случаи често се третираа како запуштање на дете или прекршок. Во тој контекст, квалификуваниот облик со потешки последици, тешка телесна повреда, сериозно нарушување на здравјето или вовлекување во проституција е оправдан и треба да се поздрави. Но издвојувањето на родителите и старателите во посебен став со иста казна, како основниот облик, не ја решава суштината. Тоа представува нормативно повторување, а не промена што гарантира поинаква пракса. Постои ризик со ваков пристап да се создаде преседан, во кој секој проблем во примената ќе се решава со нов став, наместо со јасни насоки за квалификација и доследна примена. За заклучок, и членот 152а и измените на членот 418г се донесени со добра намера. Но во кривичното право добрата намера не е доволна ако не резултира со вистинска промена во праксата. Затоа е неопходно јасно да се рефлектира на силната димензија на злоупотребата на сексуално експлицитни материјали, да се избегне разводнување кај делата спрема деца и да се обезбеди доследна квалификација и примена. Само така, законските измени ќе значат вистинска заштита, а не уште една формална интервенција. Ви благодарам. Благодарам јас многу, господја Мартинова, за вашите конкретни предлози, видувања и компоненти.